Во очекување на владина програма за новата коалиција во кабинетот на мандатарот Асен Василев, известно е дека во новата бугарска влада влегуваат продолжуваме со промените Бугарската социјалистичка партија и Демократска Бугарија. Неизвестно е дали новата коалициска влада ќе го добие мнозинството од 121 пратеник од актуелниот состав на Народното собрание на Бугарија. Потребни се пратениците кои се отцепија од владиниот коалициски партнер Има таков народ. Уште неколку пратеници треба да одлучат дали ќе се изјаснат за поддршка на кабинетот на Василев, изјави премиерот во оставка Кирил Петков. 121 ќе видим, всушност 121 ќе видиме. Неколку луѓе треба да одлучат кому им се лојални, кон нивната партија и лидер кој според мене не го исполни ветувањето пред народот или кон сите нас кои имаме одговорност кон Бугарија. Ова е шанса да не влеземе во политичка криза. За бугарските социјалисти, нов парламент наесен е неповратно изгубено време за Бугарија. Ги прифаќаме предлозите од продолжуваме со промените. Прво да ја објавиме програмата, спецификите. Во моментов програмата е поважна од министерските места. Потоа ќе зборуваме за имиња и ресори. Се надевам дека ќе има зрелост, мудрост и одговорност. Лидерот на опозицијската ГЕРБ Бојко Борисов обвини за купување пратенички гласови. Се нудат значителни суми за пратениците да не влезат во пленарната сала за време на гласањето на новиот кабинет. Од Демократска Бугарија ги отфрли обвинувањата за купување гласови во парламентот. Бојко Борисов сака да кажува лаги, се пазаруваат пратеници, секој може да каже. Шансите да се избере влада се големи и се подпирам на совеста на народните избраници. Асен Василев има рок до петок да го спроведе мандатот, во спротивно ќе му биде предаден на ГЕРБ, кои категорично изјавија дека ќе го вратат вториот мандат.